Ифтар вечерата која секаде во светот ја подготвуваат муслиманите за време на светиот месец Рамазан, во времето на првиот самрак по заоѓањето на сонцето, синоќа ја организираше и хуманитарната организација Јардим Елер Дерми во Кочани. По втор пат хуманитарната организација Јардим Елер Дерми во Кочани приредува регионална ифтар вечера, на кој што денеска се присутни гости од Крива Паланка, од Кратово, од Пробиштип, од Штип, од Свети Николе, Велес, Виница и Берово и меѓувреме и нашите од Кочани муслиманите. Одлучивме таква да приредуваме на ифтар вечера кој што заедно ќе го отвориме нашиот пост. Ифтар е една од позначајните карактеристики на месецот Рамазан и најчесто се обавува во склоп на заедницата, каде што се собираат поголем број на членови за заедно да го завршат денот на постот. Ифтарот започнува веднаш по настапувањето на временските акши, односно по заоѓањето на сонцето зад хоризонтот. Традиционално, но не и задолжително, ифтарот започнува со јадење на три плода од урма, затоа што се верува дека така правел пророкот Мухамед. Рамазанските постови е една од задолжителните наредби од возвишениот Господ кон еден муслиман, кој муслиманот треба да ги изврши сам по себе си, односно фарзи ајн речено во исламската терминологија. Така да, со постот, односно од пред изгреј сонце до зајде сонце, муслиманот избегува од јадење, од пиење. Она што кочанските муслимани веќе традиционално го организираат е најголемиот повик во исламската вера, дека е исклучително побожно и добро дело да им се помогне и да се нахранат сиромашните и оние кои немаат. Ифтарските вечери се и повод за зближување на членовите на пошироката заедница, па неретко на нив присуствуваат и личности од општествениот, политичкиот и јавниот живот. Гости на ифтарот во Кочани синоќа беше и градоначалникот Ратко Димитровски.